клучен ден за големината и составот на владеачкото мнозинство. Иако формалните одлуки се вечерва, СДСМ и Алијанса веќе се согласија за заедничко владење од Илинденска. Неизвестноста ја одржуваат Алтернатива и Огнените, кои се против делењето на владеачкиот колач со партијата на Таравари. Премиерот Ковачевски посакува Алтернатива да остане во владата и собраниското мнозинство да се зголемува, но подсетува дека нов владин партнер значи партиско прераспоредување. Политичките партии, кои што се дел од постојаното мнозинство, ќе треба да направат одредени прилагодувања со цел да може да се оствари таа идеја. Значи, вратата за Алтернатива останува отворена, бидејќи тие се дел од владата. Ние сме демократско општество и ниту еден политичар или политичка партија не може на друг политичар или на друга политичка партија да сугерира каква одлука ќе донесе. Алтернатива најавува дека ќе почека да се формализира новата коалиција, потоа ќе донесе конечна одлука. Во меѓувреме председателот Африм Гаши имал средба со Христијан Мицкоски. Во изјавата за ТВ Клан објаснува дека се работи за средби со сите лидери заради главната цел двотретинско мнозинство за уставни измени. Од Алтернатива денеска ја потврдуваат изјавата на Мицкоски дека разговорот бил при разминување. Господин Мицкоски, разговаравме за активностите на претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во периодот што следи. А со Гаши? Со господин Мицкоски само за тоа разговарам, за ништо друго. А со господин Гаши, затоа што состанокот е потврден од самиот Гаши, се го снима. Со господин Гаши само куртоазно се поздравивме во конјето, пинато состанокот беше со господин Мицкоски. За Алијанса веќе се договорени три министерски функции, меѓу кои во правда и во здравство, заменички места во одбрана и во земјоделство, директорски позиции во МЕПСО, ПИОН, просветниот инспекторат, Тетовската болница и други. Доколку Алтернатива излезе од владата, ќе го добијат и Министерството за информатичко општество. Во спротивно, Алијанса добива вице-премиер. СДСМ, ДУИ и другите партии ќе направат ротации заради запазување на етничкиот соодност. Новата коалиција ќе биде официализирана откако ќе добие согласност од партиските тела.